Заклучокот на Бугарската академија на науки дека македонскиот јазик не постои, односно дека е дијалект на бугарскиот, е враќање во времето на фашизмот. Ова е став на професорот Виктор Фридман, академик и долгогодишен шеф на катедрата за словенски јазици и литератури на Универзитетот во Чикаго. Бугарите всушност, освен една кратка, да кажеме, еден краток прозорец, 46-та до 48-ма година, никогаш навистина не признавале македонскиот јазик, а јас би рекол дека сегашната ситуација во Бугарија е враќање на ситуацијата во 30-тите години и раните 40-тите, значи времето на фашизмот, кога бугарите велат дека нема македонски јазик и дека македонски јазик бил бугарски. Сега велат дека сите македонски говори се бугарски говори. Во 99-та година, нели, признале македонскиот јазик, ама само официјалниот јазик во Република Македонија. За жал, политиката на Бугарија сѐ уште е врзана со фашистичкиот период и многу тешко да се промени, затоа што веќе се влезени во Европа. Фридман смета дека Бугарија реагира и на Преспанскиот договор, но нејзините апетити се широки, вели тој. Да немаше Преспански договор, бугарите ќе седеле малце потивко, затоа што ќе немаше Македонија шанси за Европа заради Грција. И сега излезе 2016 година нов атлас за бугарски дијалекти, не само со цела Македонија, не само со дијалектите во Грција, тие поени во Албанија и Гора, но и цела источна Србија. И еве, прашувајте ги бугарите што мислат за ова со јазикот, ако не мислат исто така за територијата. Запрашан за тоа каде води ваквиот развој на настаните, Фридман рече: Македонија е самостојна земја, не само тоа, но со самостоен јазик, не само самостоен, ама самостоен од 19 век, веќе од Пулевски е многу јасен дека дури тогаш имавме еден јазик со разна дијалектна база од бугарскиот. Значи, иако тие јазици се многу блиски, сепак се различни. Негирањето на македонскиот јазик и негирањето на македонските дијалекти е дел од политиката на негирањето на македонското на малцинство во Бугарија. Исто како Грците го негираат и нивното македонско малцинство. Фридман повеќе од 30 години се занимава со лингвистиката на Балканот, член е на неколку академии на науки на Балканот, а Бугарија ја признала неговата експертиза, наградувајќи го со јубилеен медал 1300 години Бугарија. Македонскиот јазик, а јас